Благодарам, колешке, за репликата. Јас знам дека беа јавно достапни кои конкурирале за ментори, кои не конкурирале, меѓутоа и ова стана јавно достапно. Ќе повторам, ова е општинската организација Карпош, документ кој што испаѓа и претпоставувам дека е испратен некаде во повисоките структури на Министерството за образование и наука, каде што кажува каде треба да се интервенира за. Да. Дали треба да бидат тие примени за ментори? Она што јас го нагласив како единствена добра работа е кариерниот развој, исто така, значи се согласуваме тука, меѓутоа се сомневам во компетенциите на оние кои што ќе го спроведуваат тоа. Затоа што госпоѓа Мила Царовска е научена да функционира преку невладини организации и наместо да ги даде овие средства на факултетите и на институтите и на катедрите, ќе избереме некој обучувач за кој што досега сме плаќале и понатаму државата ќе му плаќа. Има збор пратеничката Дафина Стојановска, повелете.